300.000 евра Европа му нуди на регионот за добри проекти. Поточно за нивно искористување од 11. март стартува втората фаза на регионалните форуми на Заедницата за проекти. Градоначалниците подготвени. Еден од предлозите ќе биде реконструкцијата на старешкиот дом, доктор Има Влашки во Берово. Знаете, грантовата шема оди преко SDC со подршка од регионалните форуми на Заедници, кои ќе се одржат на 11. март. Јас се надевам дека дел од проектите кои што се наменети за Општина Штип ќе успееме да ги сфинансираме преку овие програми. Нормално дека имаме готови проекти кои што се од различен сегмент, од животна средина, туризам, инфраструктура, екологија. Зависно од програмите кои што ќе треба да ги аплицираме, ние веќе имаме изготвено проекти, но и сме во фаза на изготвување дополнително. Перманентно спремаме проекти за да бидеме подготвени кога ќе дојде периодот за аплицирање на тие проекти до различни агенции, биро, министерство и така натаму да имаме готови проекти. Во исто време, примамливо за градоначалниците се понудените 50 милиони денари за финансирање на проекти за развој на планските региони од програмата 2021-2022 година. Имаме подготвено и дел од инфраструктура во Делчево, но имаме подготвено и дел проекти за инфраструктура која што се однесува на планината Голак, односно за поттикнување на развојот на туризмот на нашата планина. Се надевам дека исто така Општина Штипи овде ќе успее да излобира, односно да добие одредени средства со кои што ќе се спроведат и ќе се реализираат проекти. Се уште течат подготовките за распределованистите, тоа ќе биде преку Бирото за рановмерен регионален развој, преку Советот на планскиот регион, така да долговремено ќе бидат известни сите оние проекти кои бидат приоритет во престојниот период. Па се додека не ги имаме конкретните програми, не можеме да излегуваме поточно со кои проекти би аплицирани, меѓутоа ние имаме веќе од инфраструктурни проекти, од капитални проекти веќе имаме спремност за аплицирање. Ова како и други актуелни теми од делокругот на работата на Советот за развој на Источниот плански регион се слушна денеска на неговата трета работна средба одржана во Коч.